Одиш во зоолошка градина? Сум бил. Зошто? Се роди бебе мајмунче. Бев да го видам. Еднаш, еден топол пролетен ден, во самото срце на раскошната шума, настанал метеж. Животни од сите видови и големини, забрзано и без здив, трчале, потскокнувале, потпевнувале. Се роди, се роди! Принцот се роди! Добивме млад принц! Целата шума се радувала. Се родило срнчето Бамби. Сите жители на шумата ја слушнале радосната вест и побрзале да го запознаат. Први дотрчале мудриот буф, верверичката и неколку слатки зајачиња. У, у, у! Очите му се широко отворени. У, у, у! Има бистар поглед, забележал буфот. Бамби ќе биде мудар, ќе знае кога, што прави, заклучил мудрецот. Колку долги нозе има, а телото му е витко, ќе биде брз и итар, со насмевка рекла верверичката. А кога Бамби ги издогледал зајачињата, милозливо ги погалил со малата муцка. Мил, несебичен, пожртвуван, таков ќе биде Бамби, предскажало зајачето Трупко. Мајката срна била горда на својот син, но не била вообразена. Знаела дека Бамби треба да научи многу работи за животот во шумата. По неколку дена, кога Бамби малку подпораснал, мајката му рекла: Ајде, синче мое, застани на нозе. Полека, исправи се. Ајде, следи ме. Сакам да видиш каде живееш и сакам да ги запознаеш твоите идни пријатели. И мајката срна тргнала низ шумата со големи скокови. Бамби се подигнал на своите тенки нозе и се придружил на мајка си, смело, горделиво. Со денови ја истражувале шумата, трчале по кривулестите патеки меѓу дрвјата и грмушките. Зајачето Трупко му станал одличен водич на љубопитниот Бамби. Заедно ги откривале убавините и тајните на шумата. Бамби се запознал со шарената пеперутка, се дружел со ежето, ги поздравил кртовите кои копале долг тунел и не го сакале сонцето. Ги прегрнал веселите куни и се восхитувал на разнобојните пердуви на птиците и на нивниот волшебен лет. Колку било убаво во шумата! Едно убаво утро, на една мала, раззеленета ливада, Бамби ја сретнал Фелина. Фелина? Фелина била млада, убава, малку срамежлива срна. Таа му станала најдобра другарка на Бамби. Заедно поминале многу убави летни утра, го научиле секое катче во шумата. Научиле една важна лекција: брзо да трчаат и вешто да скокаат во сите насоки. И ден по ден дошла есента. Дождови, ветришта, жолти лисја. А потоа, едно утро, Бамби се разбудил и збунето прашал: „Леле, колку е изменета шумата!“ Падна снег. Бело е сѐ околу нас, зима е, му објаснила мајката срна. Бамби тргнал да се прошета. Нозете му пропаѓале во белиот и студен снег. Му било чудно, но и забавно. Весело потскокнувал, се радувал на новото годишно време. И јас многу сакам снег. Сакам да се санкам, ама знам и да скијам. Еден ден, Бамби, занесен во потрагата по храна, се оддалечил од мајка си. Помислил дека се изгубил, па почнал во паника да вика: „Мамо! Мамо!“ Одеднаш, како со некоја магија, се појавил големиот крал Елен. „Бамби, веќе си голем. Вети ми дека ќе се трудиш да бидеш посилен и ќе почнеш сам да се грижиш за себе.“ Со татковски глас го посоветувал величествениот елен. Бамби вистински се засрамил и ја запомнил лекцијата. Јас сама си подготвувам појадок. Понекогаш и вечера. Еден ден, кон крајот на зимата, силна врева го разбудила Бамби. Низ шумата се слушнале силни пукотници. „Бамби, тоа се ловците, пукаат со нивните пушки, сите сме во опасност!“ извикала мајката срна. „Бегај, Бамби, бегај!“ Бамби трчал, трчал, колку што го држеле нозете, трчал. Успеал да им побегне на ловците, но неговата мајка и уште неколку шумски животни настрадале од куршумите на ловците. Кралот елен се обидел да го утеши. „Таков е животот. Биди храбар и прави сѐ како што те учела твојата мајка срна.“ Многу жал. Бамби станал посилен, похрабар, но и повнимателен. Растел. Еден ден почнало многу да го чеша главата. Се чешал, се чешал, силно се чешал, но не му помогнало. Отрчал до најблиското поточе, погледнал во водата и се израдувал. Му израснале две мали рокчиња. Како на елените? Да. Срнчето Бамби станал млад елен. Потрчал да ја најде неговата најдобра пријателка, срната Фелина. Таа, кога го видела, веднаш му рекла: „Колку си се разубавел, Бамби. Колку убави рогови ти пораснале.“ Од тој ден, Бамби и Фелина сѐ почесто се гледале и заедно минувале многу време. Заедно трчале низ шумата, барајќи ја најмеката и најсочна трева, заедно уживале во сенките на грмушките. Бамби секогаш бил покрај Фелина. Ја бранел од здодевни натрапници. Понекогаш знаел да им се закани со роговите дури и на повозрасните елени, само ако помислеле да ѝ досадуваат на неговата придружничка Фелина. Дружењето со срната Фелина му значело многу повеќе од дружењето со било кое друго шумско животно. Бамби се вљубил во Фелина. И таа не ја криела својата љубов кон него. Бамби и Фелина биле неразделни. Дури и во неволји. Така, еден ден, шумата ја зафатил силен пожар. Животните почнале да бегаат кон реката и Бамби и Фелина еден до друг трчале и барале спас од силниот оган. Но, кога виделе дека некои животни нема да успеат да побегнат од пожарот, не се двоумеле. Им помогнале на сите малечки, послаби животинки и на оние постарите кои не можеле доволно брзо да трчаат. Храбриот Бамби последен се префрлил на другиот брег од реката, дури откако бил сигурен дека сите животни се на безбедно. За својот подвиг добил бакнеж. од црната Фелина. Од тој ден Бамби и Фелина си живееле среќно во шумата. Станале грижливи и нежни родители на две преубави срнички. Бамби и Фелина биле многу почитувани во шумата, па така силниот, храбар и мудар Бамби станал крал на елените. Колку убава приказна.